Традиционалниот празничен 11 октомвриски планинарски марш, што го организира планинарскиот спортски клуб Осогово од Кочани, од годинава прерасна во меморијален марш, посветен на еден од основачите на организираното движење во природа во Кочанскиот регион, Благој Јанков Гоне. 20 членови на планинарски и рекреативни друштва, како и љубители на пешачењето и природата од Кочани, но и гости од Скопје, во вторникот на 11 октомври учествуваа на искачувањето до врвот Руен на надморска височина од 2252 метри. На стартот на меморијалниот марш за професорот по физичка култура и двигател на многу спортски дисциплини во Кочанско, Благој Јанков Гоне, говореше Благој Пенов, негов колега и врсник. Пенов ја истакна значајната улога што ја имал Јанков кај младата популација со активности и основање спортски клубови, каков што е женскиот ракометен клуб Кочанчанка, потоа пливањето, скијањето и гимнастиката. Посебно беше нагласено влијанието на Јанков за рекреативното движење, кое и самиот го практикувал до крајот на својот живот. Една од основните работи беше да можеме да се организираме, велеше да направиме младината, децата, граѓаните да може да засекат природа. И затоа се определи дека ајде вика ќе почнеме ние како зачеток на сета работа, мала група, да почнеме да се движиме во природата. И сакавме да направиме рекреативното движење да стане популарно во градот. Голем број вика дека ние сме ридари, одиме по ридови, меѓутоа тоа не е така. Ние одовме, ако ја земеме километражата, некаде просеку се движиме 20 до 22 километри просечно неделно да можеме да одиме. И идејата беше да можат граѓаните да почувствуваат природата, да ја засакат природата, да видат колку е таа природа убава. Учесниците на меморијалниот марш, посветен на Благој Јанков Гоне, поминаа близу 6 часа пешачење до највисокиот врв на Осоговските планини и назад, на моменти проследени со магла, ветар и ситен дожд. Меморијалниот марш поминал во добра организација и ред, а голем дел од учесниците очекуваат тој да стане традиција, начин што ќе подсетува на делата што Јанков ги оставил зад себе.